Состојбите денеска, јас како што кажав говорот, после една потреба произлезе од местната заедница, од граѓаните, а пред се од училишто, од младите луѓе, и го направиме овој игралиште, кој беше барање многу години назад на многу политички структури кои доаѓаа овдека. Од минатата година го ставиме у развојна програма, распишана е тендерска постапка, објектот е завршен со комплетни спортски реквизити, значи кошери и стативи за мал фудбал обележено, за мали спортови. А проектот го изведува фирмата Ибро Комекс, она доби на електронска аукција, цена на коштање негде 1 100 000 денари, кој ќе има поставено оваа спортска опрема, кошери и стативи. Таа цена е мала набавка, така да мислам дека на овој начин ги задоволуваме потребите на граѓаните за рекреативен спорт, пред се за училишен спорт и часови по физичко образование. Се надеваме дека ќе дојде време кога, како и во сите делови на градот, како што правиме мали спортски терени, дека и овдека ќе никне спортски објект, спортска сала која ќе ги задоволи потребите за физичко образование, школски спорт, рекреативен спорт и тренажен процес на нашите екипи, бидејќи гледате Куманово спортски се дига, се развива и тоа е една гордост на Куманово. Спомнавте дека станува збор за 12 по ред, 12 по ред спортско игралиште. Каде очекуваат кумановци, во кои други делови од градот вакви или слични? До сега имаме за 8 години направено 12 терени за мали спортови, имаме направено атлетски програм најдобар во Македонија, три спортски сали, две нови, една реконструкција. Имаме отпочнато со затворен базен и аквапарк, тениски игралишта на кеј и други рекреативни површини за пешачење. Во таа насока, по оваа рекапитулација што ја кажав, јасно зборува концентрацијата и усилбата на политичката гарнитура на локалната самоуправа која води ова локална самоуправа е во насока на развивање на услови за спортување, рекреација и масовен спорт. Јасно се гледа од сите наши досегашни инвестиции и се надевам така и ќе продолжиме во наредниот мандат. Се надевам дека граѓаните тоа ќе го препознаат.